Лист по лист, Фејзи Сулејман од крбинското село Радање дневно нижи до 50 килограми тутун. Она што некогаш го работеа десетици раце, сега со помош на нижалката тој го прави сам. Оваа машина за нижење. За нижење. Полесно ли е сега со неа? Е, како не, полесно е, да. Побрзо е, малку штетува, ама тоа не е битно. Сега нижиш го тутуна и ќе го сушиш. Колку време треба да се исуши овај тутун? Па не, и две недела ќе суши. Ќе биде. Да. И после ќе чекате откуп. Да. Имате ли договор тие работи, се што треба? Да, има. И ќе чекате па после пари. Е, па. За колку време обично го исплаќате? Многу чекате ли од кога го предадете? Една недела. Со одгледување на тутун, Фејзи се занимава околу 10 години. Обработува 8 декари, од кои во просек добива околу 1,2 тони тутун. Годинава, родот е многу поголем, но квалитетот лош. Квалитет нема убаво, ама род има многу, порасна убаво многу оваа година. Има многу. Па види, скапано. Оти? Многу дожд да види? Многу дожд шо врне за тоа. Радање е село каде речиси и да нема двор каде не се суши тутун. Ланската година за тутунарите беше добра, па затоа и површините под тутун се зголемија. Оваа година повише има. Ама не знам, сите сме имаме тутун Радање. Минатата реколта во просек откупувачите ја платија по 214 денари за килограм, но квалитетот беше еден од најдобрите во последните 10. Како ќе биде годинава, рано е да се каже. Производството на тутун е стратешка култура на Република Македонија, со извоз во вредност од 100 милиони евра годишно. Во просек, годишно откупот на тутун е околу 25 милиони килограми, со вредност од над 80,5 милиони евра. Лани на ниво на држава се откупија повеќе од 21,5 милиони килограми тутун, во вредност од близу 60 милиони евра.